civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Dobar den, vo ušte jedno izdanje na našata serija online diskusiji Во фокусот на цивил. Денеска изборите се во фокусот на цивил. Пред да започнеме, би сакале да ја упатиме оваа порака до нашите гледачи, до домашната и до светската јавност. Поддршка за Украина, стоп за војната, стоп за Путин. Ова е дел од нашата работа и од нашиот активизам, од нашиот човечки морален ангажман во секојдневието. Навистина е тема број еден, таа не придружува на секаде и заради тоа сметаме дека еден ваков настан треба да започне и да му се даде внимание на овој дел од она што представува мировен процес, од она што представува апел за мир и за стоп, за стопирање на агресијата врз Украина. Се разбира, тоа се однесува и на сите други војни во светот. Со мене денеска ќе биде Дехран Муратов овде во пресцентарот на Цивил, каде што ќе зборуваме за изборите, за неколку аспекти на изборите, со голем, сериозен акцент на пропагандата, дезинформациите и говорот на омразата како оружје во изборните трки во нашата земја, се разбира и во поглед на тоа што се однесува на неколку други аспекти. Веднаш да кажеме, ќе биде тоа многу малку во споредба со она што Цивил го има како сознание од теренот, како анализи, како истражувања и како многу препораки, голем број препораки кои ги упатува во текот на своето постоење, особено во доменот на изборниот систем и се разбира други аспекти. Но сето тоа, за жал, се уште ќе остане недоискажано, бидејќи е огромен материјалот, меѓутоа затоа денеска, овде денеска направивме мала книжарница, буквално сите се дела и публикации во кои изборите имаат многу сериозно место, а најголем дел од нив се всушност посветени на целосно на изборите, на изборните процеси, на изборните реформи и се разбира и извештај од изборното набљудување. Без исклучок сите се како крими романчиња, за жал, во она што ние го работевме, такви ни се изборите како крими романи или крими филмови. Со мене Дехран, да не должам премногу со воведот. Здраво, Дехран. Здраво, Џабир. Да, веќе ти направи еден мал вовед за тоа Цивил колку придонесе за изборните процеси, за тоа што не само не бевме само наблюдувачи да даваме извештаи дека некој направил некакво кривично дело и прекршил некаков изборен процес за денот на гласање, напротив, ние изборите ги следиме и денот како ќе завршат. Веднаш од како ќе завршат, ние тогаш веќе всушност почнуваме со наблюдување на изборите, се до следните избори, ние го следиме тој процес не само за денот на изборите, туку перманентно, дури и сега, во овој период и во ова време, ние следиме што се случува на терен, особено сега во периодов кога, нели, се жал, војната во Украина малце ги стиши силните пораки за предвремени избори и една изборна единица, па верувам дека повторно ќе се актуализира за краток период. Така што не знам дали сега имаш уште нешто да додадеш? Јас би сакал да додадам неколку работи, а пред тоа би те замолил да се подготвиш. Ти само што заврши
заедно со екипата на Цивил, една публикација која има интересен наслов, ке оставам ти да си го представиш, меѓутоа би сакал исто така за јавноста да подсетам дека Цивил од 2008 година ги набљудува изборите, меѓутоа, како што кажа мојот колега Дехран, се работи и за многу по-сериозна, подлабока активност на Цивил. Од година во година се повеќе и подлабоко влегувавме во изборниот систем, во потребата за сериозни изборни реформи. Исто така, бевме она организација која се обидуваше да ги анализира од поширок, од подлабок и од посестран аспект сите фалинки, односно големи недостатоци во изборните процеси и во изборниот систем. Една од ретките организации сме кои работат на мониторинг и анализа на политичкото финансирање, имаме многу решенија таму. Политичкото финансирање често пати знае да биде една обична кражба на јавните пари, на парите на граѓанките и граѓаните. За жал, се разбира и ние имаме голем удел, би рекол, или голем материјал кој се однесува на препораките за тоа како да се реформира изборниот систем, не во полза на политичките партии, туку во полза на граѓанките и граѓаните, бидејќи за нив постојат тие избори, а не за партиите. Во пракса, за жал, малку е обратна ситуацијата. Би сакале исто така да подсетиме дека Цивил е организацијата, една од двете најголеми организации, не смееме да ја заборавиме Граѓанската асоцијација МОСТ, која е и поголема и постара во овој домен на наблюдување, на работа на изборните теми. Меѓутоа, Цивил има покренато повеќе иницијативи кои, за жал, останаа во фиоките на институциите, во пратеничките долапи, незабележани, за од време на време истите тие идеи да излегуваат во јавноста во име на политички партии и политичари кои сакаат во одреден момент да стекнат некакви политички поени, ни споменувајќи дека постојат граѓански организации кои тоа го работат обстојно, стручно и во полза на граѓанките и граѓаните, а не во полза на политичките партии. Тука би сакале да повикаме, да ја повикаме јавноста да ги подсети политичарите дека тие идеи со кои тие оперираат во последно време за изборните реформи со различен интензитет, всушност дека доаѓаат од нас. Не мораме да ги повикуваме политичарите да се сетат на тоа, бидејќи сигурен сум дека тоа добро го знаат. Како и да е, да одиме понатаму со нашата дискусија, онлайн дискусија, која, еве, би рекол на почетокот, може би е најдобро да ја започнеме со овие последни собрани дела, да речеме, на нашите другарки и другари, колешки и колеги од Цивил. Се разбира, во една многу стручна, длабока анализа влегува и двајца наши колеги, кои ќе зборуваат малку подоцна, исто така на тема дезинформација и говор на омраза. Меѓутоа, за почеток, да видиме што направи Дехран со тимот. Да. Џавир, како што веќе е пракса во нашето општество, е кога ќе дојдат изборите, се почесто да имаме говор на омраза, дезинформација, лажни вести, сето тоа подкрепено со низа на, ајде да речеме, дури и се вадат на тоа дека тоа се досетки некои интересни, па имавме дури и порно актери вмешано во таа дезинформацијска кампања, но под тоа, откако ќе имат дезинформација, се гледа веќе во коментарите на која публика се насочува и како се насочува тоа, но тоа може да ги дадеме во примерите. Публикацијата која што ја направивме е насловена «Изборите под канонада на дезинформација и говор на омраза». Тоа е ова книга која што е втора публикација, која што мислам дека првата публикација е некаде овде. Еве, да. Да. Таа е првата публикација која што беше објавена пред извесен период. Ова е втората, а има уште две публикации кои што веќе се во најава, но за тоа третата е готова, за неја ќе зборува нашиот колега Петрица Речини, малку подоцна. Да, добро. Да. Во ова книга се обидовме да посочиме конкретни примери,
ова е на некој начин школски пример како се прават дезинформации за време на кампањата. Па имаме на пример да видиме за Петра Шилегов представен како човек кој што е љубител на алкохолот. Па од тоа се прават некои комбинации и сето тоа само за да му се наруши угледот на Шилегов, со тоа што нели има понатаму говор на омраза, каде што ете и во една од овдека има, каде што има фотографија од Шилегов, каде што не се поздравува, но моментот е да се искористи, каде што дури и оперскиот пејач Дурловски има една интересен момент, каде што нели во Турција, зборуваме за Дурловски, оној што се прослави во парламентот на 27 април. Да, каде што ја пееше химната, okay. А потоа нели се под обвинителството го ослободи дека он само пел химната, не направил ништо друго. Но моментот е што, ете, они го искористија она дека пијан маш во Турција, се вклучил во потрага да сам себе да се бара, и они направиле фотомонтажи од Шилегов, само да се наруши угледот и да се добие политички поени на опонентот, кој што е против кандидатот на Шилегов. Имаме говор на омраза и по партиска и етничка припадност. Например, имаме информација тука, група на роми, кои што дадоа поддршка на еден од кандидатите, и имаш во коментар каде што се слика и се објавува со цитат колку вреди во евра ова слика. Значи, насочувајки дека ромите се купуваат, и имаш коментари како циганарија, циганин сам ал најлепши, не знам колку вреди, ама знам колку смрди, и низа куп коментари, но сето тоа е само повторно ќе кажам, заради да се наруши угледот на тој што е што го поддржува таа група на гласачи на сметка на другиот гласач. Дали јас искрено тука, на вистина бидејќи ти си уредник, да те прашам. Значи, дали во оваа публикација, бидејќи на вистина ти си уредник, ја работевте заедно со Тимот и сето тоа, ме интересира дали најде место говорот на омразата и повиците на убиства и на етничка основа и така натаму. Така, тоа ако го имате, имаме и со наслов го трнавме, левичарите се закануваат со долги деветки. Е, добро, тоа добро се сеќавам јас. Активисти и слично, каде што и на пример и секретарот на Левица Јована Мојсовска цитира цитат од Диво Месо. Секретарката, да видиме родово сензитивни. Секретарката, секако. Цитира цитат од Диво Месо, каде што вели, ке има војна, му реплицира Марија, доста беше и од ваков мир. Посочувајки дека на, нели, сега не би сакал да јас ги коментирам, доволно е гледачите, гласачите кои што се поддржувачи на ова партија да, нели, на таков начин сака да ги освојат гласовите. Може да видиме сега, тука имаме и шампиони во олимписка дисциплина, лажни вести со цитат, кој патувал, а кој не патувал во Токио на државна сметка. И имаше цитат, и имаше информација со некој си документче кое што нели може било кој да го направи со Фотошоп. И имаше информации дека пратеникот Мухамед Закири беше во Токио. Председателот на државата Стево Пендаровски заедно со фамилијата
дека беа во Токио. И сето тоа имаше информации со цитат од тие што ги објавија тие имиња, нели дека тоа се прават криминали и слично, со цитат пак да ги гласате. Меѓу другото, тој и тој отишол во Токио, направил криминал, злоупотреба на службена подршка и има еден интересен цитат каде што завршува, пак да ги гласате, пак да верувате сега дека ќе биде. Јас не би одзедал многу време, кој сака оваа публикација ќе биде достапна и на нашата медиумска платформа на Цивил Медија во PDF формат, а ке, секако ќе биде достапна и во печатена форма, па кој сака да се информира повеќе како не треба да се дезинформира и да научат лекции за школски лекции. Ова се, например, начисто школски лекции како шегата. Да, може да го видим? Да, секако. Може да предизвикаат политички поени со тоа што шира дезинформација, говор на омраза на сметка на тоа да добијат нели политички поени и глас повеќе на изборите. Јас ако има дополнителни прашања во текот се разбира. На емисијава ќе зборуваме. Се разбира, јас имам што да искоментирам многу на ова што го кажа. Фала ти за информациите, навистина ја препорачувам. Посебно морам да кажам дека и мојата прва реакција на оваа насловна беше дека е една од поинаквите насловни на публикациите на Цивил. Во неа исто така се наоѓа сегмент кој е карикатура од нашиот омилен драг Мирослав Стојанович Шуки, кој веќе не е меѓу нас, меѓутоа остави длабоко наследство кое еве се користи и во оваа прилика. Одличен контекст има самата насловна и јас мислам дека ова е една од подобрите поинтересните. Да, тоа е благодарение на колегата Аријан Мехмети, мора да го Аријан Мехмети, значи еве го слушнавме и не стигнав да го прочитам целиот импресум. Аријан Мехмети е автор на ова насловна страница. Добро, одиме понатаму. Јас мислам дека ова се битни информации, те молам да напишеш евентуално кратко текстче, да го представиш ова и да ни дадеш линкови, да можеме да ги сигнеме, да ги споделиме на социјалните мрежи. Што имаме понатаму? Сега мислам дека може да ја поканиме колешката Диана Тахири, да даде еден осврт на тоа колку политиката, односно жената, може да се најде во политиката, односно родовиот баланс, односно дисбаланс во случајов, но повеќе ќе замолиме колешката Тахири да каже каква е нејзината оценка. Со колешката Тахири се обраќаш? Јас ја викам Диана. Здраво, Диана! Не се слуша. Не се слуша, ме изгледа. Сега? Да. Океј, здраво. Здраво колеги. Јас ве слушам за сега. Што не знаеме сите како ве родовиот баланс или поточно кажано дисбаланс на политичката сцена. Машки клубе. Онака машки клубе политичката сцена како парламентот, така владата, така министерските места, така и уште помалку, значи е бројноста на жените во градоначалничките позиции. Ние како да одиме, како да одиме наназад, ако пред одминатите избори сме имале малку повеќе што се вика помрднување во смисла на родовиот дисбаланс, односно повеќе малку повеќе жени или застапеност на жените во политиката, веќе во на овие локални избори имаме назадување. Па ние имаме само две жени градоначалнички на овие локални избори, на локалните избори што се одржаа во октомври минатата година. Што може од ова да се каже повеќе? Наместо напред ние одиме назад. Ако сакате, јас ќе ви кажам и колку кандидати имало, кандидатки жени годинава. Еве, во актуелниот состав на владата,
Значи, а владата има 16 министерства. Да, да слушаме некои само... статистики. Не прв пат да ги кажеме, меѓутоа да, мислам да, дека треба да се ги повториме, да. Ке ги повторам, да. Ние постојано потенцираме колку е родовиот дисбаланс не е во ред во нашата земја. Значи, во актуелниот состав на владата, од 16 министерства има само 4 министерки. А во собранието има 47 пратенички наспротив 73 пратеници. Значи, на кандидатските листи, сега се враќаме на локалните избори, од вкупно 69 кандидати во кандидатската листа на градоначалници од партијата СДС на само 5 се жени. Кај ВМРО ДПМН од вкупно 63 кандидати само 3 се жени. Кај ДУИ од вкупно 19 кандидати само една е жена, а ниту една жена не беше застапена во листите на коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива и кај БЕСА. Дури по изборите, ако се сеќавате, Алтернатива има една изјава дека па ние не ги бираме жените така по ние бираме квалитета, не бираме род, значи поради таа една таква несмасна изјава, дури една од минатите кандидатки за градоначалнички од минатиот изборен процес за локални избори се откажи од партијата и искочи. Исто така и кај Алијансата за албанците, една од клучните жени што учествуваше активно во партијата се откажа токму од политиките на партијата што ги има кон жените. Да продолжам. Кај Левица од вкупно 8 кандидати, 2 се жени, а кај Движењето Одлучно за промени, ЛДП и ДОМ, од 18 кандидати, 5 беа жени. Е сега има и од ДП, од вкупно 14 кандидати на листата на ДП, имаше само една жена. Јас би тоа е што се однесува до статистиките. Уште една обсервација, се надевам дека ќе се согласиш со мене, Дијана. Јас мислам дека, иако во поголем број се жените на кандидатските листи во советничките листи, меѓутоа, истото мислам дека се може да се аплицира и при анализата на гласачките ливчиња во парламентарните избори, а тоа е дека жените, дури и кога се во релативно поголем број, иако далеко од сразмерно застапени или правично застапени, сепак се ставаат на позиции каде што потешко е да добијат позиција, па затоа на тоа што имаме мал број кандидатки на гласачките ливчиња, односно во изборните процеси, дополнително тие се на такви позиции што после тоа резултатот од изборите е таков што тие се навистина малку или речи се воопшто не се застапени. Па јас мислам дека, еве, ако видиме повеќе ги ставаат на директорски места, на такви позиции, потоа, јас мислам дека малку повеќе клиентелистички пристап, услуга со услуга, еве те ставивме тоа, па утре ќе ни завршиш работа за дете, за работно место и такви работи, што се тривијални, меѓутоа се многу политички, ако гледаме така на тоа. Па, ова е уште една многу добра поента која мислам дека треба да продолжиме да ја развиваме токму тој клиентелизам во политиката, особено во изборите. Јас би рекол дека клиентелизмот во изборите и во изборните процеси е всушност само уште еден резултат или последица од тоа што е клиентелизмот воопшто во една држава. Клиентелизмот навистина е раширен, распространет на секаде, по сите хоризонтали и вертикали во системот, така што изборните процеси само се огледало, односно реперкусија на една таква политичка култура, или некој би рекол некултура во земјата. Дијана, многу ти благодарам. Ако имаш уште нешто да додадеш или да те праша нешто, Дехран, ако има? Па, мислам дека имаш добра статистика, да. Што цело време ние тоа го зборуваме, но нели
повторувањето е мајка на знаењето, па ако, например, некој политичари не наслушнале еднаш, еве повторно ќе им повториме дека жената треба да се најде во политиката и да биде во лидерски позиции, а не да биде поставена само на советничките места, каде што законски е овозможено, а да го нема тој законски, законска обврска, тогаш мислам дека и тогаш ќе има уште помалку жени, ама сега затоа што законот им наложило да има жени, па ајде да ги ставиме. Дај да не се водиме според тоа дека мора да има жени според законот, туку тоа да биде нешто природно и да е нешто најнормална работа во нашето општество, жена да биде на лидерска позиција или на, да биде носителка на, не само на листа, на советничка листа, туку да биде и кандидат за градоначалник, кандидатка, односно. Во контекст на тоа што го презентираше предмалку во врска со говорот на омразата, изборите по канонада на дезинформациите и на говорот на омразата, а и во контекст на она што ќе ослушнеме веднаш по нашата колешка Диана од Петрица Рачини, би сакал да истакнам дека говорот на омразата насочен против жената е особено присутно како оружје за дискредитација на кандидатките, за нивно, за атак на нив токму поради нивната родова припадност и многу често е алатка или оружје во рацете на политичките, на конзервативните политички кругови кои на тој начин дополнително ја обесхрабруваат жената за учество во политичките процеси и други процеси за донесување на одлуки на институционално и друго ниво, се разбира, во општеството. Нешто за тоа зборувавме и во едно интервју пред во кон крајот на минатата година со господја Даниела Рангелова, може би добар подсетник да се емитува уште еднаш тоа интервју на нашата медиумска платформа, а секако јас би продолжил и со нашава денешна дискусија на тој начин што би сакал да ја прашам Диана лично како другарка, како колешка, како жена, како граѓанка. Како се чувствуваш ти, Диана, во оваа приказна, во оваа историја? Што чувствуваш лично ти кога ги гледаш овие неправди, кога мислевме дека не може полошо од тоа да има само 5 градоначалнички, ние имаме сега 2. Значи, треба да бидеме оптимисти и дека наредните локални избори нема да има ни една жена градоначалник, освен ако ние не се побуниме против тоа. Како се чувствуваш ти, Диана, во врска со тоа? Јас, како карактер би се почувствувала, ја бидејќи не сум во таа трка, меѓутоа како би се почувствувала, би била охрабрена уште повеќе да им се спротивставам и на мажите, меѓутоа и на жените кои што не ги поддржуваат жените, на место повлекувањето. Јас искрено не се почувствував убаво, го осетив тоа малку и на моја кожа, кога една министерка, тоа беше сега, нема ни месец дена, кога ја квалификува според тежината на нејзината тежина во килограми, а не според тоа што таа представува за нашата држава, во едно општество, во политичката сфера, така? Значи ја се почувствував многу многу лошо се почувствував, бидејќи си замисли во еден момент па како те перцепираат луѓето надвор, како килажа, или како жива мера, живо месо, или како личност која што за да стигне до некаде, до таму каде што стигал, морал, значи, има некакви квалификации. Не ти ги гледаат квалификациите. За скрата, јас би им порачала на жените да не се обесхрабруваат, поготово на тие што веќе влегле во политичките води, да не се обесхрабруваат, да се борат за себе. Благодарам, Диана. Јас немам no further questions. Немам повеќе прашања, освен ако нема дехрано што нешто. Не, во ред, би сакал доколку е се уште на линија нашиот колега и другар Петрица Рачини да
да го слушнеме него, кој навистина многу вредно, многу стручно работи токму на темите говор на омразата, дезинформации, лажни вести и се она што подразбира информацијски хаос, онака како што стои во вокабуларот или терминологијата на цивил. Добар ден, здраво Петрит, да слушнеме во што се состои трудот кој ти заедно со колегата Трајановски го реализиравте и кој ќе биде достапен за јавноста во текот на оваа недела, се разбира со посебна објава. Да слушнеме во кратки црти кои се анализите, кои се наводите на тимот кој го водеше ти во текот на изборниот процес минатата година. Добар ден до сите колешки и колеги од Цивил, добар ден и до сите кои што не слушаат и не следат преку онлайн платформите на Цивил и Цивил Медија. Фокусот на нашето истражување беше целиот тој период пред, за време на изборите, но и постизборно, во што најмногу посветивме внимание на следење на случај на говор на омраза и на дезинформации. Тоа што можам да го кажам дека продолжува, за жал, лошиот тренд за Република Северна Македонија на овие полиња. Имаме една навистина неверојатна експлозија од содржини кои што представуваат дезинформирање на некаков начин, без оглед дали се работи за мисинформации, дезинформации или мали информации, но имаме и растечки говор на омраза, особено на социјалните мрежи. Некои институции може би со право констатираат дека говорот на омраза и дезинформациите не се толку присутни во содржината на мејнстрим или на традиционалните медиуми, како што ги познаваме, нели, од теоријата, тоа се телевизијата, радиото и печатот. Но тоа не може да го пренебрегне фактот дека иако овие содржини не се толку присутни како што може би имало во некакви периоди во минатото, тие сепак се присутни, но на посреден начин, преку подпалувачки говор, преку говор кој потикнува дискриминација, преку тенденциозно известување. И сето ова ние успевавме да го гледаме за време на кампањата. Пред почетокот на изборната кампања, тимот мониторинг, тимот на Цивил, во периодот април-јуни регистрираше некаде околу 120 случаи на вакви информацијски нарушувања. Во периодот кој што го анализиравме потоа, значи периодот пред кампања и за време на кампањата, треба да имаме предвид дека нашата земја се соочи и со неколку специфични ситуации, како беа пожарот во пожарите за време на летниот период, односно на 2 август започна, кој што пламна низ цела држава. Потоа трагичниот пожар во Тетово, например, во модуларната болница, која однесе 14 животи. Имаше специфична ситуација со пристигнувањето на бегалците од Афганистан. Потоа имавме еден специфичен политички процес кој што така го дефинира јавноста и политичките партии, односно статистички процес кој што постојано е под напад на политиката и поради тоа не беше одржан 20 години. Пописот се случуваше во тој период и тој беше една од причините за потикнување разноразни дезинформации, па и говор на омраза. Дел од овие напади и информацијски нарушувања доаѓа од политичките партии, политичките структури, од партиските говорници и пресови. Таму се отвараа некои афери за против кандидати или некои ставови во однос на процесите што се случуваа во земјата. Но црната кампања, односно дезинформациите и говорот на омраза, главно се одвива не на таков директен начин, туку на посреден начин. Политичките центри на моќта
главно преку порталите блиски до одредени политички опции, како и преку добро организирани партиски војски на социјалните мрежи, кои што имаат развиена инфраструктура од профили, страници и така натаму. Главно тоа се случува на Facebook, но и на Twitter. Тоа е начинот и односно поголемиот дел од проблемот кој што е поврзан со овие информацијски нарушувања, односно со дезинформациите и со говорот на омраза. Еве како примери, како теми кои што ги во кои што наоѓавме повеќе примери на дезинформација и говор на омраза. Тоа беше периодот кога се дискутира измените за законот за државјанство. Покрена лавина на дезинформација и говор на омраза. Пожарите исто така покрена лавина на дезинформација па и говор на омраза. Се сеќаваме на случај на злоупотреби на фотографии од пожари на сосем други места во сосем други делови од светот за да се потикне некаква паника или некакво чувство на омраза кон условно речено неспособните институции да се справат со тој пожар. Случајот на преименување на детски одморалишта, кога преку изменување на имињата на локациите на Google Maps, односно креирање на таква измама, потоа се потргнува една цела лавина на дезинформации во јавноста. Дезинформации поврзани со сексуалното образование во училиштата, кои рефлектира и говор на омраза врз основа на родова припадност, и говор на омраза кон политичкиот противник. Дезинформации на бегалците, за бегалците од Афганистан, кои што се соочија со една навистина голема трагедија во нивната земја, и одредени политички структури, ова се како да кажам, за сите овие примери можеме да забележиме дека стојат отприлика истите центри на моќ и истите политичко-медиумски структури кои што постојано генерираат говор на омраза и дезинформација. Тако беше и примерот со бегалците од Афганистан, кои што беа предмет и на етнички, и на расен говор на омраза. Имавме случај голем, го споменав пописот, тука имаше еден навистина поголем кластер на дезинформација и црна пропаганда против оваа статистичка операција, која што некои политички центри постојано се обидуваат да ја претворат во политичка операција. Да не заборавиме, тука во овој случај видовме и отворено ставање и кршење на дури на нешто што може да се протолкува и како кршење на законски одредби и обструкција на пописот од одредени политички центри, како на примерот политичката партија Левица, која што и отворено се стави во кампања против пописот. Друг тип на, да не заборавиме, тоа ми беше една од поентите, дека сето ова се случува во обкружување кога целото човештво е под удар на пандемијата на COVID-19 и сепак треба да нагласиме дека сите овие дезинформации предизвикува се еден голем квантум на дезинформации и објави со говор на омраза, и потикнување на насилство, и потикнување на дискриминација, но имаше исто така еден голем обем на дезинформации поврзани со пандемијата, кои што на некој начин во одредени теми интерактираа со овие други примери, односно кластери на дезинформации на говор на омраза, кои што ги спомнавме. Што се однесува до политичката битка за време на политичката кампања, имавме, сега би можел да влезам и во детали, но не би сакал да ја оптоварувам публиката, а ниту тимот на Цивил, кој што е добро упатен и беше дел од создавачите на овој квантум на информации за говорот на омраза и дезинформациите. Например, се сеќаваме на дезинформации кога председателот на ВМРО-ДПМН Мицковски, пратеникот Антонио Милошовски, додека се случуваше тоа трагедијата, односно во деновите по трагедијата со модуларната болница во Тетово, тврдеа дека владата во Романија паднала поради пожар во модуларна болница.
барајќи го истото нормално и од македонската влада, што не беше воопшто точно, имаше случај на пожари на, на модуларни болници во Романија, но таму владата падна поради сосем друга причина и несогласување меѓу коалицијските партнери. Случајот на дезинформации со наводно фрлање на книги и нивно носење на депонија, што беше искористено конкретно за напад над министерката тогашна за образование Мила Царовска и на тогашниот премиер Заев, лудата власт во Македонија на чело со Мила Царовска и Заев фрла учебници во трактор и потоа ги носи на депонија. Беше наслов на една Facebook страница. Потоа ова видео беше објавено од неколку портали, меѓу кои Курир и Нетпрес, кои што често пати прават вакви нарушувања, информацијски нарушувања. А потоа истото го слушнавме и во говорот на партискиот лидер Мицковски на предизборен митинг. Е, ова е еден од начините на кои што се перпетуираат тие дезинформации и информацијски нарушувања од нешто што се појавува на Facebook страница и кое што е комплетно неточно, таму не може на тоа видео ниту да се види палење, ниту носење на депони, се гледаат некои стари тефтери, што се вика, но никој не може тоа, од тоа да направи случај дека, дека се палат книги и се носат на депонија. Сличен таков напад министерката Царовска доживеа кога и беше тотално извртена една изјава дека треба родителите да, и децата да се користат со учебниците во дигитална верзија кои што имаат и мултимедија и квизови кои ги нема во печатената верзија. За тоа неколку медиуми да извлечат наслови дека родител на кој, кој на своето дете му дава книга му прави штета. Нешто што воопшто не било кажано во, за време на, на изјавата која што е дадена од министерката. Еден од повидливите случаи беше случајот со објавеното државјанство на Република Бугарија и лична карта во таа земја на кандидатката за градоначалник на Скопје Данела Арсовска. Имаше цел кластер на дезинформации, не само поврзан со, со самата објава, туку и дезинформации кои што се обидуваа да ги дискредитираат приложените документи кои што ги објави владеачката партија, но и кои што беа достапни на неколку медиуми објавија истражувања, дека тие информации се релевантни и точни, бидејќи се достапни на електронски регистри на бугарската држава. Имаше многу случаи на компјутерски изменети фотографии. Еве чисто како пример, тогашниот министер за информатичко општество и администрација Јетон Шакири, му беше изменета кутија некоја со помош која што ја носи за време на почетокот на пандемијата, ознаката напред на кутијата е ставена дуи и создаден е наратив дека наводно еве министерот Шакири оди да купува гласови, иако таа фотографија беше две години стара. Иста така фотографија која што се ширеше вирално беше една фотографија на кој што се гледа некаков пункт, на кој што се гледат вреки со компири, пакети со масло, за јадење и, так, и така натаму, дека наводно тоа го прави владеачката партија, иако на истата фотографија на ќошот десно може да се забележи и лого на главната опозицијска партија. И сега всушност се работи за стара фотографија, која што веќе два изборни циклуси чинам се користи за вакви тези, односно за дезинформации дека една или друга партија спроведува откуп за време на изборите. Една од поопасните дезинформации кои што создаваат и паника и нарушување на правото на гласање беше наводна дезинформација дека има луѓе кои што се вооружени шетаат за време на изборите. Тоа го објави порталот Маркукуле, кој што сосема погрешно интерпретира известување од Американската амбасада дека нив некој им се пожалил дека има наводно ќе имало вооружени лица на изборите. Тоа беше представено како став на Американската амбасада, што не беше воопшто точно.
Слична дезинформација, например, може да се види неколку серија на дезинформации кои што излегуваат од политичката партија Левица и нејзиниот лидер Апасиев. Неколку часа пред изборите тој објави дека синот на кандидатот на владеачката партија за град Скопје Шилегов е собственик на дуќан во што туку отворениот тогаш трговски центар Истгейт, што се испостави дека не е точно и беше демантирано. Потоа дезинформации дека одредени кандидати на оваа партија и нејзини советници и високи функционери, веќе браќата Масларковски, биле обвинети од државата за извикување Македонија на протест, иако од обвинителниот предлог кој што го објавија самите браќа Масларковски, се гледа дека тие се обвинети за напад врз службено лице врз привршење работа на безбедност. И воопшто во целиот обвинителен предлог нема никаде напишано за некакво извикување или скандирање Македонија на, трудот, на протест. Дали во трудот кој го работеше ти заедно со колегата Трајановски и со другите колешки и колеги од Цивил, има и посебни препораки кои знам дека се секогаш дел од работата на Цивил, и дали би можел да издвоиш една или две кои се во тој домен, доколку се дел од оваа публикација, може би имате план некој друг? Да, да, имаме на крајот на истражувањето и конкретни препораки за надминување на состојбите. Жал ми е што ете, имаме многу што да кажеме, иако не посветив доволно внимание на случаите на говорот на омраза и некои флоскули кои што се појавуваат, но тие им се веќе добро познати на публиката, предавници, квислинзи, колаборационалисти, северджани, комуњари, непријатели и така натаму. Ова се работи кои што за жал се дел од вокабуларот на политички актери, председатели на партии и кои што треба да не постојат во политичката дискусија. Што се однесува до препораките, еве пред да кажам, би препорачал на публиката да отиде на веб страницата на Цивил Медија и да ги погледа првично објавените делови од ова истражување, а потоа за верувам дека набрзо нели ќе биде достапна онлайн и оваа публикација што ја најави Џабир. Што се однесува до препораките, многу јасно и кристално треба да кажеме дека подобрувањата во известувањето и зголемената слобода на изразување и напредокот на Северна Македонија на ова поле, за жал, е само во сферата на дел од мејнстрим медиумите, односно влијателните медиуми на телевизија, радио и печат, кое што се демонстрира преку отсуство на отворена тенденциозност, но постои пристрасна тенденциозност, и дека овие мали промени не донесоа значајно поместување во начинот на известување на изборите, односно граѓаните не добија можност за информиран избор. Медиумите не ги предизвикуваа нивните програмите на кандидатите, не ги анализираа, не бараа докази за остварливоста, туку послужи едноставно како платформи за реемисија на партиската пропаганда. На тоа го надодаваме големиот проблем кој што е експлозија на дезинформација и црна пропаганда и говор на омраза на социјалните мрежи и во интернет сферата, односно онлайн. Северна Македонија констатираме и како организација и како истражувачи дека ниту има доволно силни механизми, ниту легислативни, ниту институционални за справување со информацијските нарушувања, со дезинформациите и со говорот на омраза. И понатаму е нагласена културата на неказнивост, која е резултат пред се на недоволна активност на надлежните институции. Цивил неколку изборни циклуси наназад препорачува изнаоѓање и креирање на законски и институционални механизми за справување со ваквите штетни информацијски нарушувања, какви што се дезинформациите
и говорот на омраза во рамки на ограничувањата кои што ги предвидуваат меѓународните конвенции. Значи, во членот 10 јасно се знае што е слобода на изразување и јасно се наведува како таа и зошто би можела да биде ограничена. А говорот на омраза, нарушувањето на националната безбедност, нарушувањето на човековите права и достоинство се причина испоред меѓународните конвенции за воведување на законски механизми кои што ќе ги спречат таквите однесувања и јавни произнесувања. Препорачуваме и зајакнување на саморегулацијата во насока на суштинска борба против дезинформаторите внатре во селата и избегнување на пристапот на бајсајдизам. Точните и проверени информации се главна цел на секој медиум и новинар, а не постигнување на некаков математички баланс, а не суштински баланс. Суштинскиот баланс значи простор, давање простор на сите страни. Но тој не мора да значи, ниту пак значи, туку представува нарушување на информацијскиот баланс, доколку вие во сите тие страни ке внесете и страни кои што ги дезинформираат граѓаните и не им го овозможуваат правото на информиран избор. Ги повторуваме препораките за интензивирање на институционалната акција за воведување на медиумска писменост. Затоа што медиумски неедуцираната публика, според повеќе истражувања, е покажано дека далеку повеќе конзумира вакви непрофесионални содржини, медиуми, информации кои што не се проверени, кои што се лажни. Значи, што е повисок прагот на образование, тоа е потешко да се дезинформира тој граѓанин или граѓанка. Клучот на успехот, и со ова ќе завршам, лежи во соработката помеѓу надлежните институции за гонење и санкционирање на информацијските нарушувања, помеѓу образовниот систем, медиумите и нивните организации, граѓанскиот сектор, јавноста, јавниот сервис, кој што треба да биде предводник на оваа битка за медиумско описменување и борба против дезинформациите во медиумскиот простор, надлежните институции и регулаторни тела во областта на медиумите, како Агенцијата за медиуми, Министерството за информатичко општество и администрација, па и надлежните комисии и други регулаторни тела, како што се Државната изборна комисија, Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, Антикорупцијската комисија, сите овие фактори треба да изнајдат заеднички начин и стратегија за еден процес кој што ќе помине, би требало да помине и преку собранието и да доживее некоја формална завршница за овој проблем да се адресира. Инаку тоа што ни се случува што ни се случуваше на овој изборен процес само ќе се зголеми и ќе се перпетуира во наредните изборни процеси. Благодарам за овие исцрпни информации кои се однесуваат на суштината на тоа како се спроведува една пропаганда во избори и како се злоупотребуваат медиумите, односно како се употребуваат дезинформациите и говорот на омразата како оружје во една изборна трка. Навистина е важно да се прочитаат тие препораки кои во еден дел ги презентираше колегата Петрит. Секако сите останати анализи кои се во таа публикација ќе им послужат многу не само на институциите и на оние искрено загрижени за поправање на изборната култура, на изборните процеси во земјата, туку и на граѓанките и граѓаните кои имаат право на глас, затоа што стилот е едноставен, директен, јасен, се објаснува убаво и во детали и се разбира, изобилува со линкови, како и секогаш
она што го читаме во овие анализи на колегата Петрит, на колегата Жарко, се разбира и она што го видовме на самиот почеток од дискусијата, од Дехран, Дијана убаво ги образложи своите ставови за родовиот аспект на изборните процеси и така натаму. Јас се надевам дека добро објаснувам, ако не, се разбира, тука сум за критика. Сега да продолжиме понатаму, Дехран. Да, Џавер, фала Петрити од мене за одличните анализи, после убавиот вовет од Петрит и објаснувањето на неговата публикација. Само да подсетам она што сакам да го истакнам е дека покрај тоа што имаше говор на омраза кон политичките опоненти, политичките структури кои што мониторинг тимот работеше и ги разобличуваше тие лажни вести и дезинформации, одредена категорија на профили исто така го напаѓа и цивил и членовите на цивил кои што не сакаа да ги разобличуваат и да им ја пренесат на граѓаните пораката, но тоа не запре и нема да не запре во иднина, да продолжиме да ги разобличуваме нивните лаги и дезинформации, а во моментов додека трае исто така, еве сега имам прилика да гледам дека додека трае пресот има веќе говор на омраза, но тоа е ќе им оставиме на нивната чест да им служи, а затоа што веројатно тоа е некоја интересна публика која што добил задача може би да коментира. Да, добра поента беше тоа која кажа дека добра поента е тоа дека всушност има една одредена група профили кои мислам дека денеска или вчера беше на колегиум кога кажавме дека ни се малтене како семејство, постојано се со нас, ги следат нашите активности и се разбира имаат само малку се здодевни, мислам, имаат едното исто онака. Па, од време на време добиваат и други насоки, па да, се, па малку знаат да разбрануваат. Да. Но дај да се вратиме на тема за кое што нели зборувавме. Во изминатиот период политичарите имаат веројатно некоја интересна улога да крадат иницијативи, да крадат, да, односно да ги превземаат како свои. Да. Затоа би сакал да го повикаме колегата Драган Мишев да ја објасни иницијативата на цивил која што не е вчера, од вчера, туку таа трае со години, а тоа е иницијативата за една изборна единица. Па би му дал збор на колегата Мишев да се произнесе за оваа тема. Дали се слушаме? Јас вас ве слушам, вие? Да, повели. Да, одлично. Значи, како што рече колегата Дехран, ќе зборувам за иницијативата на ЦИУ за измени во изборните процеси, за воведување на изборна единица, една изборна единица, како и отворени листи, која, како што кажа колегата, сега ги преземаат политичките партии во Македонија како свои иницијативи, па може и некогаш и ќе дојдат на дневен ред и да се решат. Значи, една изборна единица со отворени листи е дел од континуираните препораки на цивил за измени во изборниот закони. Малце хронолошки ќе се осврнам на нова иницијатива и на препораките. Значи, оваа иницијатива датира уште од почетоците на дискусијата за измени на изборниот закон и воведување на една изборна единица, датирато што од 2016 година, но како што кажав до сега и како што кажа колегата Џабир на почеток, се останати во фиоките на институциите и не се воведе никако, не се спроведува во насока на измени на изборниот процес во нашата земја. Како што исто, како што напомена колегата Џабир, Цивил е едно од покрај мост најстара организација која следи, невладина организација која следи изборни активности, значи уште од 2008 година, и наназад, со години наназад, Цивил бара и иницира и
покренуваме иницијатива за измена на изборниот законник и воведување на овај на една изборна единица која што ќе ги демократизира изборните процеси во државата. Значи, како постојано се алармираме за потребите за кои ќе доведат до послободни и подемократски изборни процеси и на тој начин цениме дека ќе се надминат во обичаните изборни нерегуларности кои станат, за жал, заштитен знак на сите избори во државата до сега. Од политичките партии, од владачките и од опозицијските обично имаме една декларативна поддршка, меѓутоа се соседува на тоа и никако да дојде, како што реков, на дневен ред решавање на и воведување на овие изборни промени. Значи, 2017 година тогашниот премиер Зоран Заев уште пред локалните избори во 2017 и во преслед на парламентарните избори даде поддршка на воведување на една изборна единица, како истото го повтори за и пред предвремените парламентарни избори во 2019 година. Тогаш дури се формираше и собраниска иницијатива, во која беа вклучени неколку пратеници, мислам дека беа 10-12, од 10 на политички партии, и имаше еден независен пратеник, и, но тоа се иницијативата не вроди со плод. Цивил, по тој повод Цивил организираше една голема конференција за изборни реформи, на која беа поканети сите политички партии, експерти, представници на невладиниот сектор, и сакаше да актуализира, едноставно да ја актуализира оваа промена на изборниот модел во нашата земја. Министерството за правда на почеток на 2021 година и започна со работа на измените на изборниот законник. Се формираше на работна група во која меѓу повеќе представници на граѓански организации беше и Цивил, беше Државната изборна комисија, Антикорупцијската, Завода за статистика, колку што се сеќавам, и мислам колку што истражувавме, имаше политички партии и експерти кои требаше да ги имплементираат препораките на ОПСЕ и ОДИХР за изборни измени во изборниот законник. Но до сега еве Цивил се уште како организација будник и во континуитет ги следи изборните процеси. Имаше активно учество во работните групи, но со препораки се разбира, дел од препораките на Цивил се однесуваат токму на промена, значи на изборниот процес, и токму на барањето кое се активизира деновиве од преце од помалите политички партии за воведување на една изборна единица и намалување на бројот на пратеници во собранието. Декларативно иницијативата е поддржана од владачката СДСМ. На почеток на контакт иницијатива се приклучи и опозицијската ВМРО ДПМН, меѓутоа со еден услов. Помалите политички партии да се откажат од учество во владината коалиција, да излезат од коалицијата. На тој начин ВМРО ДПМН ќе се согласи за една изборна единица, измена на изборниот процес, но тоа пред се да доведе до предвремени избори. Откако не најде на одобрување од политичките партии, едноставно како да се повлече, и целата иницијатива моментално е како да е замрена. Од страна на политичките партии, еве ние, како неводени организации, како организација која ги следи изборите, повторно еве повикуваме и издругуваме со иницијатива за промена на изборниот процес. Значи, во тој е препораките на Цивил тука за промена на изборниот процес влегуваат една изборна единица, воведување отворени листи, реформи на ДИК, вклучително и структурата на институциите,
Овластени лица за да поднесуваат приговори да бидат и релевантни домашни организации кои спроведуваат мониторинг на изборните процеси, да се продолжи рокот за обуки и едукација како избор на членови на ОИКИО во случај кога се работи за редовни изборни циклуси. Тука спаѓа регулирање на период на од распишување на избори до официјален старт на изборната кампања, која сме сведоци дека многу често се злоупотребува или, по-добро кажано, се заобиколува, и како и промена на начинот, динамиката и обменот на кампањата за едукација на гласачите. И на крај би кажал дека овие препораки за измени изборниот закон ги има објавено во публикацијата «Локални избори 2021. Научени лекции». А, тоа е уште една, уште малку реклама во тоа се разбира дека освен тоа не гледам уште најмалку три публикации кои ги има отпечатено Цивил, се работи за илјадници страници извештаи, анализи и се разбира препораки. Ние немаме ништо против, се разбира, да имаат политичките партии поддршка на одредени идеи кои се разбира и во граѓанското општество се артикулирани, бидејќи се темелат на интересите на граѓанките и граѓаните, се темелат на истражувања во праксата, на политиките и на практиките во изборните процеси и она што следи по нив. Работата е во тоа што ние прво се сомневаме во мотивацијата, а потоа се сомневаме и во квалитетот на процесите започнати на овој начин, а особено не подпирајќи се на стручните анализи кои се присутни, кои се работат во граѓанското општество, се разбира не само во Цивил, туку и во многу други организации. Драган, благодарам и за пописот практично на дел од препораките кои Цивил со години наназад ги пласира во јавноста, и се разбира ќе продолжиме понатаму со нивно промовирање, бидејќи сметаме дека произлегуваат од суштинските интереси на гласачите, на граѓанките и граѓаните, и дека ги прават изборите да бидат по-човечки, односно по-граѓански, а не да бидат во служба на политичките партии. Многу е важно да се знае дека во сите тие препораки, ако не го слушнавте колегата Драган, спаѓа и тоа дека ние како организација строго се придржуваме до правилото минимум 6 месеци да нема избори откако ќе се направи некоја изборна промена, значи минимум 6 месеци, ако е тоа поголема промена во изборниот законник, тогаш треба да биде тоа и подолг период од околу една година, а не да се бараат предвремени избори, а воедно да се бараат измени во изборниот законник, и се разбира, нам ни е потребен целосно нов изборен законник. Целосно нов изборен законник, за тоа што предходниот изборен законник има 36 или 37 измени. Замислете, ова го имам кажано повеќе пати, замислете 36 пати да го однесете вашето одело на кројач, да ви го прекрои. На што ќе личи? Па таман и од најголемиот светски дизајнер да е направено, после 36 измени, тоа нема да биде добро парче облека. Јас со тоа би завршил, се разбира, имаме уште многу да зборуваме, но... Да, Джаби, мислам дека, кажавме од прилика, доста работи кои што не се нешто ексклузивни, тоа е она нешто што постојано го повторуваме, но ние ќе продолжиме да го следиме изборниот процес. Секако тука сме на терен, нашите наблюдувачи кои што
по завршување на денот на изборите, не им завршува и работниот ангажман, туку тие остануваат граѓански активисти кои што имаат граѓанска должност, морална должност да пратат, да испратат, да не само за изборните прекршувања, туку и за кршење на човековите права и слободи пред се. Сега не, да, изборите се едно од битните човекови права, но имаме и други работи кои што нели треба да внимаваме. Јас би сакал само да ја најавиме следната панел дискусија која што не би сакал да ја заборавиме. Таа е на следната среда која што се однесува на правата на жените, која што нели ја начнавме на некој начин жената во политиката, но на 9 март ќе биде малце попроширена таа тема, односно местото на жената во нашето општество. Да, одлично што ја, што се сети да ја најавиш таа тема, која секако дека ја начнавме, но тоа не ни е нам прв пат да зборуваме, напротив, постојано говориме за родовите прашања, за родовата еднаквост и потребата да се работи многу повеќе, неспоредливо повеќе, на недискриминација и на еднаквост. Не се согласувам со тебе дека не кажавме ништо ново и ексклузивно. Напротив, мислам дека ова, само ова е доволен доказ дека е ексклузивно. Ексклузивно представивме една публикација во твојот настап, после тоа ексклузивно представивме уште една публикација во настапот на колегата Петрит и се разбира Драган, Дијана и јас скромно придонесовме кон оваа дискусија, може би со малку повторени делови, но секако дека имавме ексклузива. Јас би сакал, како што започнавме, така и да завршиме уште еднаш поддршка за Украина, стоп за војната, стоп за Путин, онака како што организацијата од првиот момент на таа криза застана во одбрана на мирот, во одбрана на човековите права, на фундаменталните човекови права и слободи, во правото на живот, кое е толку жестоко и брутално загрозено во оваа војна. Се разбира, ќе останеме понатаму како едни од најексклузивните, најбрзите во медиумскиот простор кои пласираат вести од источниот фронт, така го нарековме во нашата група, во нашиот колегиум. Јас имав толку. Исто и од мене, поддршка за Украина, но не само Украина, војната да запре и во Сирија, Афганистан, нели и останатите таму земји кои што не траат од денес, туку траат од многу поодамна, затоа што нели загубата во едно место исто толку загуба и во на друго место, исто значи болката, така да дај да запре војната, да запре оружјето. Мојата порака е да запрат војните. Тоа е она кое што нели му треба на човештвото во 21 век. Благодарам, Дехран, тоа е навистина длабока и човечка порака. Се придружувам на твојата порака, инаку во моментов според одредени извори, бесплатната енциклопедија Википедија прави апдейт редовен на листата на воени конфликти во светот, а во моментов мислам дека има 59 воени конфликти во светот. Да, се придружувам кон тоа, но оваа најголема војна во Европа навистина се заканува да го уништи и целиот свет, доколку човекот, студениот автократ во Кремлин, во Кремљ, не дојде при свест, иако продолжи вака, навистина се заканува тоа. Благодарам уште еднаш. Да. Од мене толку ви благодарам. До следната среда и се разбира и во меѓувреме се читаме и се гледаме. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.